На сите граѓани на Република Македонија му го честитам 8 септември, денот на независноста. Ова е денот кога се остварил вековниот стремеж на македонецот, вековната борба за слобода и независност. Ова е денот кога македонскиот граѓанин, македонскиот народ храбро и одлучно гласаше за самостојна, независна, суверена Република Македонија. Во изминатите години имавме како држава доста успеси и падови. Но за жал и денеска сме исправени пред тешки предизвици, и денеска сме исправени пред предизвикот да ја зачуваме и да ја браниме нашата татковина. На некого му пречи просперитетот на државата, но на овој ден се надевам ќе ни даде сила, сите сплотени, единствени, да продолжиме кон изградување на државата, кон изградување на нејзиниот просперитет и зачувување на сѐ она што е изградено, зачувување на темелите на македонската државност. Да ни е честит и вековит денот на независноста, 8 септември.